Околу 150 семејства од штипската населба Македонка веќе втор ден се без вода за пиење. На летни температури овдешните жители немаат ниту за пиење, ниту за миење. Од вчера од 2 сатот. Добро. Нема цела ноќ вечера и уште нема. Никој не кажува ништо, ни за што е дефект ли е, што е, никој не кажува. Дел од жителите успеале да се снајдат, па наместо од чешмите вода добиваат од туби, но тоа за нив е жива мака. И ја напонеси четири-пет кофи вода, до 13 шишиња вода, те со таа се вода снабдувам. Вчера да стуширам не може, денеска да стуширам па не може. И што сада веќе ги собирам у една ванга. Оваа населба се снабдува со вода од бунарскиот систем на Македонка, со кој стопанисува компанијата Бобо. Станува збор за дефект на водоводната линија на чија санација се работи, за што жителите беа навремено информирани. Велат од компанијата. Сепак проблемот со навремено и квалитетно снабдување со вода не е актуелен само овие два дена. Секој недела, у неделата поеднаш два пати нема вода, по два дена, три дена, вода нема. Никој, ова не е решение. И кога дојде тињак е, тоа не се пие. Како се снаоѓате? Никој е оздоле од долната чешма носиме вода за уклозите. Не сме задоволни од оваа вода што понудуваат. Најскапа вода плаќаме, а кога ќе се расипе, по четири дена вода немаме. Да. И треба да се преземе нешто. Спасот на овдешните жители им е единствено во приклучување кон градскиот водовод, нешто за што од страна на ИСАР постои и проект и сериозна намера. Ние работиме на постепено приклучување на сите приградски населби кон градскиот водовод. Почнавме од населба Балканска, а ќе продолжиме со Чардаклија и Македонка. Динамиката на работите ќе зависи од тендерските постапки. Информираат од ИСАР.